Едновремено и најважно, при првата извршена контрола, со мерка опомена, мерката опомена ја заменуваме мерката забрана за вршење на дејност и да им се даде можност на фирмите да ги отстранат неправилностите согласно дадените рокови. Исто така, со оваа мерка предлагаме и намалување на казните за фирмите и компаниите, и тоа во случај од 2500 евра на 1000 евра и од 750 евра на 300 евра за физичките лица. Во време на криза и рецесија, пад на прометот и неликвидност на стопанството, бараме слух од владеачкото мнозинство за гласот на граѓаните и нивните итни потреби за преживување во 2012 година. Благодарам. Дали се одлага протестот на дуќанџиите во Прилеп? Значи, јас како пратеник комуницирам со дуќанџиите. Тие деновиве треба со пратениците од сите политички партии да имаат средба, на која што јас ќе го предложам и ова кое што нормално и нивно барање е да биде поднесено и покрај другите барања кои што ги имаат, нормално беше и оваа измена, меѓутоа тие бараат и други измени кои што во текот на наредната недела ќе бидат доставени до Собранието на Република Македонија. Така да во очекување на средбата со нив, јас кажав дека изразито му давам целосна поддршка за нивните барања, бидејќи сметам дека оние барања тие кои што ги имаат се реални и мислам дека власта мора да пројави слух за остварување на тие барања.